Скромността е основна характеристика на Дуи. Благодарейки на одличната кадровска структура, стана ясно дека имаат луѓе кои би можеле да предводат Вселенската агенција НАСА. Но за граѓаните да бидат сигурни во нивните капацитети. Тие избегнувајќи да се пофалат, само подсетуваат дека владееле и со еден голем дел од планетата Земја. И после рамковниот договор мене ми се овозможи не само да станам доктор на клиника, не само да станам министер, да станам и председател на пола свет преку ОПСЕ. И додека тие се занимаваат со глобални политики, останатите учесници во изборната трка итаат кон својата замислена цел, со ритам кој го диктираат личните недоразбирања и конфронтации, кои се префрлуваат од митинг на митинг, од собир на собир. Ја не ја кандидирав тетка ми Жана за председател на држава, па да мора да ја шетам по цела Македонија. Не мора ни да се прашува кој прв почна, ама е јасно дека на тоа нема ни да заврши. Па ќе се отиде и чекор понатаму во квалитетот на политичката култура. Со редовна употреба на имен као турско потекло, карактеристична за македонскиот новоговор. Мој совет до него да ме прашаше, ќе му каже подобро Жана да ја кандидираат отколку измекјарот на Али Ахмет и Стево Пендаровски. Кога преку нишан се води дебата, разбирливо е дека гинат тие што се на фронтот. Доволно е некој да излезе од колоната и да фрли чифте. Од пријателски оган да се направи штета од која невини ќе страдаат. А од другава страна, вашо ја дигаат до небеса, јас ќе ви кажам само едно. Од баба небеса не бива. Јас да ви кажам. Но никој изгледа не сака да остане должен, ама за разлика од публиката, неочекувано од представуваното ниво, демек со внимателност околу невкусот, се рефлектира исто таков непристоен и проблематичен наратив. Никој како кумановчаните не умеат преку скратеното име да ја изразат личноста. Не го кажувам неговиот надимак, меѓутоа знам дека е во женски род не случајно. И на крајот, за да не остане покуса, ама исто така се учтив речник за кандидатите кои се за уставни амандмани, за влез на бугарите, ама со важност по членството во Европската Унија. И знаете, еден медицински израз за одложено дејство е ретард. Тоа го знаеме сите ние кои консумираме лекови со продолжено одложено дејство, зборот е ретард. Нема термин што може да ја опише до сегашната председателска кампања. За жал, нема ниту слободен. За преглед.